Синоќа, со првите ноќни трки, Струмица на улица, заврши целосната програма од најдолгиот и најмасовниот до сега Струмица Open Festival. Како организатори, со задоволство можеме да кажеме дека сите активности од 4 јули па се до вчера поминаа во најдобар ред, благодарение на искуството на нашиот тим, бројните волонтери и одличната соработка со општинските институции. Од страна на дежурните екипи на Комуналец беше овозможено навремено подготвување на локациите за поставување на двете бини, на кои што се одржаа најголем дел од настаните. Што е уште поважно, беше редовно одржувана чистотата после секој фестивалски ден. Благодарение на МВР го задржавме и јавниот ред и мир на високо ниво. Позади нас се настаните од ОФ програмата, кои од 4 јули до 4 август го направивме најсилното и најмоќното издание на СОФ 2018. Ги одбравме најбрзите келнери и келнерки во Струмица и регионот. Уживавме во поезијата на Лидија Димковска и афоризмите на Ацо Ѓоргиев и Ристо Филчевски. Во Струмица премиерно беше прикажан и филмот Исцелител. Исто така се одржа и традиционалниот фестивал на лица со телесен инвалидитет и се одигра турнирот Стрит баскет по пауза од 3 години. Струмичани и бројните посетители од околните градови уживаа во концертите на Камерниот оркестар на Битола, Нокаут, Каролина Гочева, Сашо Поповски трио, Фирс, Летната школа за гитара со Владко Стефановски, Скопскиот брас квинтет, ѕвездите од One Love турнејата. Првите седум фестивалски денови на локацијата кај Чешмичката собраа рекордни 20.000 посетители. Во последниот фестивалски викенд, од 17 до 19 август, во Струмица се одржаа дваесетина големи концерти. На 17 август, петок, настапија Тамара Тодевска, Тони Цетински, Владо Јаневски, Диволи и Маркол и Тед Детман, back to back со Сал Сандер. На 18 август, петок, настапија Либеро Бенд, Виктори Бенд, Марија Шерифовиќ, Лепа Брена и Афишал. На 19 август, недела, настапија Астарион Проджект, Саша Ковачевиќ, Дубиоза Колектив и Црвена јабука. Буџетот за целосната двомесечна забава, спортска и културно-уметничка програма годинава изнесува над 220.000 евра или 13 530 000 денари. Во текот на сите 7 години од постоењето на манифестацијата, Општина Струмица е главен покровител. Како што е пракса низ годините, Советот на Општина Струмица одвои 50.000 евра за поддршка на настаните на годинешното издание на Струмица Open Festival. Годинава, фестивалот исто така беше поддржан и од Министерството за култура за дел од настаните од национален интерес. Во оваа прилика би сакал да изразам огромна благодарност и до нашите генерални покровители, општествено одговорните компании Македонски Телеком, Пивара Скопје, Прилепска пиварница, како и до сите локални компании кои го поддржаа фестивалот. Струмица Open Festival е проект кој што се подготвува од 8 до 10 месеци. Како организатори, ги сумираме сите забелешки и коментари, според кои ќе изградиме концепт за наредното издание. Деталите за терминот на одржувањето и програмата на Струмица Open Festival 2019 ќе бидат соопштени до крајот на годината.